Хаос од кабли и огромен ризик од струен удар. 5 години семејството Стојковски живее во страв. Склонопадна бандера со кабли под висок напон буквално лежат на кровот од нивната куќа. Најстрашно е кога дува силен ветер, дополнува нивниот сосед, чие семејство го споделува огромниот страв за својата безбедност од улицата Кирчо Димитриев. Секој пат ко ветер дува. Па пред една недела баш ко многу имаше ветер. Струја однема, искри фрла, страшно е да се седе. Кабело ја го на куќата леже. Тука да на крово има еден кабел, фаќа на крово. И тоа е проблем друго. При дуање на ветер, там прае споено тај крово, светкат тие силице. За сега нема решение, едногласни се нашите соговорници. За поднесената петиција до Штипската канцеларија на ЕВН одговор не добиле. И па барање поднесеа у дистрибуција, па нема да се обратат ништо да дојдат да кажат. Петиција поднесале, правиле таму нешто. И викат тука, вај кушијата, вика, нема одговор, вика. Ништо не ни кажаа, вика. Не знам што. Решение? Решение е да и сменат бандерите. Во меѓувреме, само Господ ги чува Стојковски и Маневи од најлошото, како и нивните соседи од околните десетина куќи. Да, да, само Господ не чува. Излезам и само гледам од дека. Да бидат барем малку сигурни, соседната бандера од која со струја е поврзана најпроблематичната, ја потпреле со бетонски блокови, бидејќи и таа е изместена од своето лежиште. Се надеваат дека најлошото сепак нема да се случи.